Писателите ги изразуваат своите емоции и своите идеи. Лицето кое твори уметнички книжевни дела и ги пренесува на идните генерации. И секој книжевно дело има свој личен став и запис, од секојни вието на човекот. Листата на писатели кај нас е голема и слободно можеме да се пофалиме дека имаме голем број на писатели, а со тоа и нашата литературна книжевност се збогатува. Емилија Златкова Анастасова е активна авторка. Тематиката во низините дела се карактеризира со теми од семејството, љубовта кон децата и вербата кон Бога. Автор на голем број на книги како Волшебното синџирче, Нов ден, Нова песна, Поглед кон неведливото, Близнаци и Детето во снегот. На незин огромно задоволство ја промовираше книгата Неверство. Оваа книга го поттикнува читателот да размисли колку ние сме верни едни спрема други. Трилер кој се издвојува од класичноста, туку со свој стил е уникатен. Значи не класичен велам трилер, затоа што обично трилерите се нели, сто по крвави, сто по мрачни, сто по очени. Додека ова е трилер, нели, ама и вие спомнавте самите превладуваат ведри теми, темите за семејството и надежта и па и верата. Кои се условите за работење за време на пандемијата COVID-19, која се одрази врз книжевната литература, која е пораката која носи самиот роман до читателите, изјавува Златкова Анастасова. И од минатата година од март до, до сега до март четири книги објави, тоа е значи доста позитивно за мене о, овие услови на пандемија. Тешко е, на вистина тешко во смисол за да промовирање и јавни насани, ама во рамките на овие услови мораме да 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 продолжиме со нели, не, со културата, со животот и така да јас сум задоволна и сите нели ситуации кои се сепак имав успешни промоции на на сите книги до сега против на неверноста, верноста, мислам по раката, нели, кое што сакам да ги потикнам читателите да размислат. Во смисол, не, знаете, некој што ќе зборуваме за неверство, верност, мислиме кој нас не изневери, кој нас не, нели, не е верен, ама а, мене ми е целта да размислиме на кого ние сме верни, на кого ние не сме изневериле а uh, значи uh, тоа е она што сакам да ги потикнам нели, читателите на на размислување